За 12 месеци работа како градоначалник на општина Газибаба, со мојот тим отпочнавме 11 клучни проекти во образованието. Поголем дел од нив се веќе завршени, а дел се во тек. Градиме нова училишна зграда во Основното училиште Вера Јоцич во Хиподрум, која е при крај, а заедно со Министерството за образование започнуваме и со градба на нова спортска сала во истото училиште. Обезбедивме средства во буџетот за подготовка на проект и изградба на спортска сала во Основното училиште Кирил и Методи во Стајковци. За мене, обезбедувањето на подобри услови за образование на нашите деца е императив. И затоа, со дел од заштедата од 7 милиони денари, започнавме со реновирање на покривот во Основното училиште Његош. Направена е целосна замена на старите прозорци во Основното училиште Стив Наумов, реконструкција на санитарии во училиштата 25 мај и Наум Наумовски Борче, а во три училишта обезбедивме и филтри за вода. Поставивме дигитални табли во сите кабинети во Основното училиште 25 мај. Со остатокот од заштедените средства обезбедивме 220.000 денари за набавка на шест смарт табли во сите други училишта. Доделивме 20 стипендии за талентираните ученици. Почнавме проект за дуелно образование, како и проект насловен Денови на меѓуетничка интеграција. Градиме заедничка иднина. Нашите деца заслужуваат да имаат нормални услови за учење. Какво образование ќе имаат нашите деца, таква иднина ќе има нашата општина и нашата држава. Продолжуваме и понатаму да вложуваме во образованието. Заедно создаваме отворена, модерна и развиена општина.